Сега станува збор за истражување на локацијата, а по значи Министерството за животна средина и просторно планирање обезбеди финансиски средства за да се започне со истражување на оваа локација Пеленица Рупа кај Драчево, а по претходно или добиени индикации дека на оваа локација од компанијата Охиз во 70-тите години имало депониран отпад од производството на линданот. Истражувањето е започнато во понеделник, ќе трае уште ден-два и истото подразбира ископување на контролни сонди, така да во моментов околу 20-тина контролни сонди се ископани и плюс ќе треба да се направат да се инсталираат и 4 бушотини и во моментов се инсталирани 2 пиезометри, односно бунари за мониторинг на подземните води и уште еден е во фаза на инсталирање.